Заинтересираноста за изучување на странски јазици кај децата е се поголема. Кога се на најрана возраст, децата лесно го приемаат новиот јазик со кој се запознаваат. Тие учат преку игра без да го доживуваат курсот како потешкотија. Истовремено кај нив се развива моториката, креативноста, љубопитноста, фантазијата и иницијативата. За прв пат се наоѓаат во средина каде се социјализираат и искусуваат работа во група, со што се негува вредноста на споделувањето, но и се работи на нивната самодоверба. Професорите велат дека најдобра возраст за изучување на странски јазик е кога детето почнува на училиште. Значи децата веќе самите го учат јазикот во домашни услови со помош на песнички, нели YouTube има многу опции денес. Со тоа што организираното учење на англискиот јазик еве кај нас започнува веднаш што ќе започне на училиште. Зошто е тоа така? Пред се заради тоа што описменувањето започнува во истата фаза, да речеме, во која што започнува и описменувањето на мајчиниот јазик. И не дека би смеќавало или дека би направило некои си подметување, или се вели што порано започне детето да го учи странскиот јазик, тоа е подобро. Билингвисти деца се раѓаат, значи од малечки во мешани семејства, да речеме, тие гучат англискиот јазик или било кој друг јазик без никаков проблем. Но кај нас работиме на ваков пристап затоа што сметаме дека се уште е потребно да се иде со еден организиран пристап, најмногу заради тоа што така е компатибилно со образование, со формалното образование, да речем. Сепак, вели Сарџовски, детето може и многу порано да почне со изучување, дури и на два странски јазика истовремено. Не би било никаков проблем напорено да се учат два јазика. Со тоа што самото дете би требало да изрази желба за вториот јазик. Јас често велам, значи, не работата да се учи, да го тераш детето да го учи јазикот. Доколку детето се најде мотивирано од одредена тема, да речеме одреден ТВ канал каде што има интересни содржини, да речеме на германски, самото дете ќе покаже интерес веќе за јазикот да си го да си го научи. Според сите лингвистички студии, значи не постои никаков проблем или никаква пречка детето да започне да учи англиски јазик, дури од најмала возраст, дури два јазика. Значи станува збор за деца, еве ќе ви кажам примери на мои колеги кои што се одмешан брак децата, значи станува збор за македонка со, да речем, италијанец кој што живееле во Канада и децата нивни се зборуваат и англиски, и италијански, и македонски, со, да речеме, 5-6 годишна возраст. Што значи дека нема никакви, да речеме, пречки во таа насока. Станува збор за желба, станува збор за интерес и нормално и каков интерес од кај родителите, пред се довозможат нивните деца да напредуваат во таа насока. Во секој случај изучувањето на езиците е отварање врати за воиднина. Децата емотивно се врзуваат за нивниот наставник, што резултира со желба да го импресионираат со знаење. Брзо учат во средина во која им е удобно и ја доживуваат како картче на кое сакаат постојано да му се навраќаат. На часовите се обработуваат теми од нивното секојдневие. Од таму тие за кратко време започнуваат да размислуваат на јазикот кој го изучуваат, па дури да ги користат научените фрази од секојдневниот говор.